Соларни централи, ветерни паркови, гасни интерконектори. Ова е стратегијата за зголемена енергетска независност на Македонија. Место увозник, Македонија треба да обезбеди струја за домашните потреби, но и да стане извозник на електрична енергија, пред се од обновливи извори. Менување на законската регулатива, како и подготовка за директно испорачување на македонската струја на европскиот пазар, се модалитетите со кои земјава ќе заработува во иднина од овој ресурс. Нашата цел е јасна. Македонија да стане енергетски независна држава, да произведува повеќе домашна, чиста и конкурентна енергија. Ги развиваме обновливите извори, инвестираме во модерна инфраструктура и ги отвараме новите енергетски коридори, кои ќе ја зајакнат сигурноста на снабдувањето. Тоа не е само економска придобивка, туку прашање на национална сигурност, стабилност и развој. Нашата амбиција не е само да ги задоволуваме домашните потреби, туку Македонија да стане и нето извозник на електрична енергија. АД СМ годинава бележи значајни резултати во производството на електрична енергија. Според резултатите, македонското производство во најголем дел ги задоволува домашните потреби за струја, со што ја намалува зависноста од увоз. Тоа гарантира сигурно снабдување и перспективно пониска цена за граѓаните. Производството на електрична енергија од хидроелектраните е зголемено за 76% во однос на истиот период минатата година, а производството од ветерните електрани бележи раст од речиси 10%. Истовремено, исполнетоста на акумулациите достигнува приближно 80%, што претставува значајна резерва за стабилно и сигурно снабдување во периодите на зголемена потрошувачка. Од енергетика посочуваат дека интензивно се гради втората фаза од ветерниот парк Богданци, кој следната година ќе достигне инсталиран капацитет од 50 мегавати. Започнуваат активностите и за изградба на фотонапонските електрани Битола 1 и Осломеј 2, а во напредна фаза подготовките за Битола 2 и Битола 3. Паралелно, Македонија се подготвува и за крстосница на енергијата. Интензивно се реализира проектот за гасниот интерконектор со Грција, а во тек се подготовки за реализација на гасниот интерконектор со Србија.